И оваа година Пчеларското здружение Матица од Кочани организира манифестација по повод Деновите на медот. Од петок до недела, од 18 до 20 октомври, на штандови свои производи ќе излагаат познати пчелари од повеќе градови од Републиката. Освен мед и пчелни производи, ќе има излагачи и на пчеларска опрема. Отворањето е предвидено за сабота на 19 октомври во паркот во Кочани, каде што присутните ќе ги поздрави претседателот на Здружението Благој Митев и градоначалникот Илиев. Во забавниот дел ќе настапат фолклорни групи од Кочани. Очекуваме да има помасовна посетеност и повеќе штандови оваа година. Ќе имаме штандови од Битола, од Куманово, од Свети Николе, Виница, Пробиштип. Така да мислиме дека оваа година ќе биде помасовно и граѓаните треба да дојдат и да се запознаат со квалитетниот мед што го нуди Македонија. Мислиме дека нашиот мед е еден од поквалитетните и заслужува подобра промоција и граѓаните мислиме дека ќе бидат задоволни. Митев истакна дека пчеларите годинава, иако стартувале поамбициозно и надежно дека годината ќе биде добра во однос на приносите на мед, сепак крајниот резултат е под очекувањата, но не толку катастрофален како некои години. Оваа година е просечна година, не е многу добра. Некои пчелари се задоволни, некои не се, се зависи од подрачјето, пошто беше многу сушна година. И кај нас во овој дел кочанскиот нема многу голем принос, но во некои други, пример како Берово, Беровскиот, има малку повеќе принос. Од Пчеларското здружение Матица ги покануваат сите граѓани да бидат дел од саемот и да си купат мед и пчелни производи по пониски саемски цени.